Денешните донации сакав сите да ги ставам посебно, нели, секој поединечно заслужува да го пофалиме, да се заблагодариме, но бидејќи како и секој ден и денеска се натрупаа многу донации, многу обврски и преку видео и слики ќе ви ги покажеме, нели, сите активности. Најнапред, значи, уште од раното денеска, Оска Пром, односно ветеното за кај Ангела во Јакимово, што беше, ни го однесоа, значи, со сопствено возило, не само што ни донира, туку го однесоа до куќата на Ангела. Значи, имаше некои материјали за внатре, плочки, како ѕидни, така и подни. А исто така имаше и дополнителни, нели, материјали, лепак и се останато што е потребно, како и болјер со шолја и капак за шолја и, не знам, нели, други работи. Исто така Емилија вети дека и за кујничката, што е малата кујничка во ходничето, и таму ќе дадат дополнително плочки. За таа цел ние денеска извршивме набавка од кај нив ламинат. Значи, ни го дадоа по поволна цена, по набавна цена ламинатот за кај тетка Ленка во Градец. Благодарение на кој не, ако не на Глигорчо, нели, секогаш ми стои на располагање, заедно со Адем, беа кој ни помогна многу да се сруши трската. Значи, беа, го однесоа ламинатот, го зедоа од кај Оска Пром и го однесоа во Градец, за да, нели, чека кога ќе му дојде редот, а за да му дојде редот на ламинатот, прво треба да се заврши собата со арби. Е, тука морам да пофалам, значи, да го пофалам повторно Славко, Славко Георгиев од Градец. Тој е наша голема поддршка и претходно кога сме реновирале во Градец и сега. Значи, тој ми кажа да оставам на него. Тој заедно со, нели, група други вредни момци од Градец, тука се Ѓорче, тука е Столе, Никола, нели, ќе го завршат сето тоа бесплатно, ќе го завршат она што е, нели, што е на ред во собата да се направи, односно арбиб. Дури ми кажа Славко дека нешто ако има дополнително да се набави, тој тоа ќе го обезбеди, нели, како донација. А исто така тој ни беше голем, нели, иницијатор да се направи и прозорче во тоа соба што ја спремаме за Дејанка, а прозорот е веќе нарачан, земени се димензии и ќе го направи бесплатно за нас Алдора, односно, нели, Цеков Драган од Виница. И за тоа дополнително, кога ќе почнат да работат, денеска или утре, зависно од тоа, нели, кога ќе се собере екипата, ние дополнително ќе објавиме со слики, снимки, за да се види како се работи, нели, таму. Во меѓувреме го контактирав и Холидеј Јанчов, кој што, нели, понуди бесплатно да го намести ламинатот и исто така и со него ќе се договориме откако ќе се намести арбибот. Е, сега има нешто што не сакам да спомнувам во моментот, а тоа е, се прави и друго изненадување за таму, заедно со мајсторите Злате, Дени, нели, Мики, кои беа, кои работеа таму, и Круме, кои работеа во Градец, но за тоа подоцна ќе објавиме откако ќе, нели, биде реализирано. Во меѓувреме, благодарение на Оливер од Виница, и тој, нели, понуди мебел кој што ќе е многу добар, во добра состојба и ќе го искористиме и тој, дали ќе биде за, најверојатно за новата соба, дел ќе биде однесено на друго место. Значи, него го контактиравме. Друго, исто така, сакам да кажам дека Ангела е многу задоволна, многу среќна од денешната донација, но исто така уште еднаш апелираме и за мајстори побрзо да се најдат и за таму, за да може да се работи во купатилото. Имаме нешто заедно со нејзиниот братучед Иле од село Градовци, ќе ви известиме дали ќе почне и кога. Тоа е околу куќите. Секако и денеска имавме исто така и од Златна рака Кики. Имавме денеска исто така и готови порции кои што ни ги донираше моја колешка овде од школото за некои, за помен на нејзиниот татко, нели, колбас со пире и салата лепче, а исто така од Ирибов, нашата верна поддршка, имавме денеска вкусни шпагети со месо и сос. Е, сега за оваа донација која што претходно ја објавив, исто интересно, сакам и сега да ја споменам како групно. Значи, отец Дамјан ни донираше талонче кое што му се паднало како на лотарија во село Јакимово, благодарение на, нели, на лотаријата која што беше за Богојавление. го донирале луѓе, нели, од Јакимово, во износ од 3000 денари да се пазарува во дуќанот кој што е во Јакимово на Памела и Дејан, кои што се воедно и наша голема поддршка. Значи, тој сам ни го спрема она што јас му го порачав, бидејќи за прв пат после долго време ние имавме недостаток на тестенини, а секогаш имавме вишок. Значи, сето она што јас му го напишав да ми го донесе, тој сам лично со возило го донесе до нашето здружение, а малиот Војдан ми помогна да се растовари. Значи, сега, за сега се тоа активностите, иако денот, нели, не е завршил, но и премногу имаше и до сега.